Добар ден! Жителите од населбата Дива населба од Куманово се враќаат во своите домови. Мирка притвор за 30-те терористи од Куманово. Советот за безбедност со најостра осуда за терористичкиот напад во Куманово. Дводневната жалост не се почитуваше само во општина Струга. Знамињата се спуштија дури во Планево по притисокот од медиумите. НАТО и Европската Унија повикуваат на транспарентна истрага на немилите настани, кои викендов ја потресоа Македонија и однесоа човечки жртви. Дали младите архитекти кои изминатиот месец престојуваа во Струга, може да го сменат менталитетот на граѓаните и одговорноста на општината за поубав град? Во одвај за прозата и поезијата на Ленче Јордеска Ристеска. По дневников и вести од светот и спортот. Гледајте на! Во Куманово мирно, одредена мерка притвор за уапсените терористи. Охрид агова за жртвите на Струга и требаше ден и пол да ги спушти знамињата. Силен тајфун ги погоди Филипините. Подводневните престрелки. Денеска е мирно во населбата Дива населба. Скршени автомобили, локви, крв, руинирани домакинства и пеплосани куќи. Вооружената акција викендов си го зеде својот данок. Локалните жители се вратија во своите домови. Од Министерството за здравство информираат дека состојбата на повредените полицајци е стабилна. Мирно во Кумановската населба Диво населја под водневните судри меѓу полицијата и вооружените групи. По пукотниците и надлетувањата со хеликоптери викендов, локалното население се врати во своите домови по 30-часовната престрелка. Вознемирени и скршени од болка, жителите ги пречекаа пеплосани куќи и руинирани домаќинства. Домот на седомченото семејство Едини е целосно уништен. Последните два дена ги минале кај неговите роднини. Ноќта за среќа ја минаме, бидејќи не беме тука, тоа е најбитно за нас, за мојата фамилија, иначе лошо. Лошо многу сме биле во близина тука 200-300 метри. Тоа е тоа. Тука се кријат туристите или тој мене нити сум видел нити тоа, тоа најискрено ви кажувам, не сме виделе ништо ни пред тоа ни тоа ноќ. Ништо, само шушкање. Апсолутно ништо не сме виделе, сигурно. А сега не се плашите за вашата безбедност? Сега се што ќе се плашам, тоа е. Тоа се куќа ипак имаш емоции, имаш тоа да видиш, бар да го изводиш тоа, да викаме. Имам, јас сум иначе татко на пет деца. Се, моментално се кај баба ми во една соба тука. Тоа е тоа. Следните деновите тука ќе ги минете или кај? Моментално ја би ги минал уште денеска, ако сакате да снимите да видите дали има можете да се живе тука, нема шанси. Зеленото пазарче кое се наоѓа во Диво населје денеска беше отворено. Локалите работеа нормално, а сообраќајниот метеж се одвиваше непречено како и воопшто викендов да немало вооружена престрелка. Граѓаните со полни кеси брзаа на кај дома, велат дека се чувствуваат безбедно и дека никогаш немало никакви меѓуетнички тензии во Куманово, посебно во овој дел од градот. Ја живеам во оваа населба од 63 година. Меѓуетнички конфликти не е имало. Значи, албанци, овај ромици живеемо добро. Уништени су најмалку 7-8 куќи. Тој у тој више не може да се седи. Е, тој може да ви каже. Имате ли струја? И вчера немамо од негде 6:30 до 5. Се вративте ли вие дома? Ја не сум ни искачал тама. Јас живеам супротно од ова место, многу подалеку од збивањата што се случува. Меѓу тоа непријатно се чувствува, сигурно. Како и останатите граѓани на Куманово. Се чувствувате ли безбедно и покрај? Сега? Да. Да. Само жалосно за многуте жртви. Не, не. Не се чувствува. Па ете зашто видиш кој е време. Ноќта не су били тука, али преко ден до 5:20, значи с цела фамилија дома сме били. Се види како сме минали. Нели види дека све е изгорено, све има луѓе малтретирано, има луѓе и тепони и све. По улицата Перо Ивановски, на која се воделе најголемите престрелки, имаше остатоци од оружје, скршени автомобили и локви крв. Редици од љубопитни граѓани денеска можеа да се забележат по улиците како наблюдуваат што се случувало викендово на селбата, која се наоѓа на половина километар од центарот на градот. Меѓу себе коментираа дека може би ги препознали и некои од уапсените, но не сакаа тоа да го споделат пред камера.
Утринава надлежниот обвинител од основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција заврши со распитот на 30-те члена на терористичката група, пошто до судија на претходна постапка поднесе предлог за определување на мерка притвор. Осомничените се теретат за сторени кривични дела, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста од член 313, издружување заради непријателска дејност од член 324 од кривичниот законник, а дел од групата е за кривично дело недозволено изработување, држање и тргување со оружје или распрскувачки материи од член 396 став 2 и став 1. Најостра осуда за терористичкиот напад во Куманово од страна на групи чија цел беше дестабилизација на Македонија, како и подготвеност да не се дозволи ескалација на тензиите, изразена е синоќе на седницата на Советот за безбедност, истакна во обраќањето до јавноста председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. На Република Македонија овие два дена и се случи она на што предупредував уште пред неколку месеци во моето обраќање на Советот за безбедност во Обединетите нации. Сторителите и сите инволвирани во овој терористички чин скапо ќе плата за тоа што се обидоа да го сторат на Република Македонија и низините граѓани. Сакам јасно да ставам на знаење, нема да дозволиме ескалирање на тензиите. Правиме се што е потребно за да не дојде до дестабилизација на државата и нарушување на меѓуетничките односи, рече Иванов. На тој пат неопходна ни е помошта од вас, граѓаните на Република Македонија. Потребно ни е трпение, воздржаност, мудрост. На тој пат потребна ни е поддршката од лидерите на политичките партии да се однесуваат одговорно и да бидат на висината на очекувањата на граѓаните. Иванов потенцира дека бара од меѓународната заедница, посебно од Европската унија и НАТО, да се ангажираат за да се деблокираат евроатлантските интеграции за доброто не само на Македонија, туку воопшто и на регионот. Во оваа ситуација мора да се надминат теснопартиските интереси, рече председателот. Мора да се надминат теснопартиските интереси, да се обединиме околу највисоките цели: стабилна, просперитетна европска и евроатлантска Македонија. За ова цел да престанат личните и меѓупартиските конфронтации. Видовме што тие ни донесува. Но нема оправдување за секој оној што не се однесува согласно овие цели. Никој нема да ја избегне одговорноста. Република Македонија е единствената заедничка татковина што ја имаме, рече Иванов. Седницата на Советот за безбедност во проширен состав ја свика председателот на земјава, а присуствуваа председателот на Републичкото собрание Трајко Велјановски, премиерот Никола Груевски, министрите за одбрана, за внатрешни работи и за надворешни работи, Зоран Јолевски, Гордана Јанкуловска и Никола Поповски, како и членовите на Советот за безбедност Вели Креци, Флора Кадрију и Насер Седини. На седницата присуствуваа и председателот на СДСМ Зоран Заев, Талја Џафери од ДУИ и Имер Алио од ДПА. Председателот Ѓорѓе Иванов денеска ги прими американскиот амбасадор Джес Бели, а Иво Ораф, шеф на делегацијата на Европската унија, Маријане Берец, вршител на должноста, шеф на мисијата на ОПСЕ во Скопје, капетан Румен Радев, шеф на канцеларијата за врски на НАТО и амбасадорот на Турција Омор Шолендел, како НАТО контакт амбасадор. На средбата македонскиот претседател ги информираше соговорниците за вчерашната седница на Советот за безбедност, при што беа разменети информации и мислења за последните случувања во Куманово и безбедносната состојба во Македонија. Председателот Иванов посочи дека се дадени конкретни насоки за соодветно постапување на сите институции на безбедносниот систем, со цел да се спречи евентуално ескалирање на тензиите и дестабилизација на државата, соопштија од кабинетот на председателот Иванов. Тој побара да се вложат максимални напори со цел деблокада на евроатлантските интеграции. Последните политички случувања во државата се резултат покрај другото и на долготрајната статус-кво ситуација во однос на евроатлантските интеграции, која остава простор за најразлични обиди за дестабилизација и за разни видови спекулации. Иванов побара засилен ангажман и соработка од страна на сите меѓународни фактори во Македонија, стои во соопштението од кабинетот на председателот. По повод загинувањето на припадниците на безбедносните сили на Министерството за внатрешни работи, Владата на Република Македонија на вонредна седница донесе одлука за дводневна жалост. Општина Охрид им оддаде почит на загинатите бранители со спуштање на знамињата на пола копје и со палење свеки кај црквата Свети Димитрија.
Деновите на жалост во Македонија не се почитуваат само во општина Струга, каде знамињата до поплавнево не беа спуштени на пола копје, а по реакцијата на медиумите градоначалникот дал наредба истите да се спуштат. Во знак на одавање почит кон храбро загинатите бранители на Македонија прогласена дводневна жалост, знамињата спуштени на пола копје во сите општини во државава и општина Охрид им одаде почит на загинатите бранители на татковината. Видливи беа знамињата по охридските улици спуштени на пола копје, но и палењето на свеќи кај црквата Свети Димитрија. Ова е голема трагедија за Македонија како и за нивните семејства. Изразуваме сочувство за загубените членови на семејствата на загинатите, како и на цела македонска јавност за изгубените бранители, рекоа дел од граѓаните на Охрид. Тоа е спонтано доаѓање да им се оддаде должна почит на хероите, на бранителите, на патриотите кои го дадоа својот живот за татковината. Ова е неизменна жал за загубите, за некој мрачни сценарија. Да им одадиме почит на загинатите бранители за Република Македонија, за загинатите полицајци во акцијата што беше, да запалиме свеќа за загинатите бранители на Македонија. Припадниците на безбедносните сили се бореа против една исклучителна опасна терористичка организација која беше огромна закана за државните институции, но најмногу за мирот и безбедноста на граѓаните на Македонија. Загина млади 8 животи кои зад себе оставија фамилии. До поплатнево, деновите на жалост во Македонија не се почитува само во општина Струга. Камерата на одва забележа дека знамињата не се спуштени на пола копија. Ситуацијата се промени по 15 часот по реакција на медиумите кога градоначалникот дал налог да се спушта знамињата на пола копија. Граѓаните пред Платнево беа револтирани дека градоначалникот не ги почитува деновите на жалост. Па не е добро, ево и он дека музика, а ден на жалост и денес, нели? То не е добро, сигурно треба секој град, цела република, што е на пола копје да се. Ние сме заедно, без разлика дали се кои се албанци, македонци и срби, ние сме заедно во една држава и треба се да се поштоват законите на државата. Па не е во реп. Не знам то за тоа, што да ви кажам. Можда не е за заборавање тоа, али? Што? Зашто е тоа направено, не можем. Што да ви кажам? Не е во ред, треба цела држава да пола копли тоа, да има ден на жалост, да се знае. Тоа е жалосно. Би требало да биде спуштени. Ова катастрофа што се деси во Кобано, тоа е за осуда. И Собранието на Република Македонија оддаде почит на загинатите припадници на полицијата. Председателот Рајко Велјановски го осуди обидот за нарушување на безбедноста, чија цел е дестабилизација на државата. Тој изрази длабоко сочувство до семејствата на загинатите, а на повредените им посака брзо заздравување и враќање кај нивните семејства и нивните работни места. НАТО и Европската Унија повикуваат на транспарентна истрага на немилите настани, кои викендов ја потресоа Македонија и со себе однесоа човечки жртви. Еврокомесарот на Европската Унија за преговори за проширување Јоханес Хан апелираше до сите засегнати страни да се обединат и да соработуваат со цел расветлување на немилиот настан. И генералниот секретар на НАТО, Јенс Столтенберг, исто така повика на транспарентна истрага. Тој истакна дека е охрабрен од фактот што сите избрани политички лидери во земјата дадоа јасна осуда на насилството. Ја пофали македонската полиција за успешното справување со терористичкиот напад на земјава и се радува што избегната понатамошна ескалација на ситуацијата. НАТО и Европската Унија повикуваат на транспарентно расветлување на случајот во Кумановско, кој викендов го потресе овој регион. Комесарот на Европската Унија за преговори за проширување и соседска политика Јоханес Хан апелираше до цела држава, како и до нашите соседи, да делуваат многу внимателно, обединето и целно на транспарентен начин. Меѓу другото, тој посочи дека немилиот настан не смее да ги премисли владата и опозицијата да отпочнат соработка со цел надминување на политичкиот проблем во Македонија. Еврокомесарот Јан пренесе три јасни пораки во врска со терористичкиот напад на нашата држава. Пред се ја искажа својата загриженост за обидот за дестабилизација на Македонија. Потоа апелираше до сите засегнати страни да се обединат и да соработуваат со цел расветлување на немилиот настан кој однесе човечки животи, за тоа кој беше одговорен и надлежен за нападот согласно македонските закони. И последно, но не помалку важно, Јоханес Хан јасно апелираше овој немил настан да не се користи за да се создава понатамошна комплексност со воспоставување етнички нетрпенија во системот.
И генералниот секретар на НАТО, Јанс Столтенберг, повика на транспарентна истрага со зборовите. Апелирам на детална истрага со цел да се превенира нешто слично, да не се повтори и да нема повеќе употреба на насилство. Ние ќе продолжиме да работиме со Македонија и во рамки на акцискиот план за членство, што го воспоставивме и со кој продолжуваме. Тој исто така додаде дека е охрабрен од фактот што сите избрани политички лидери во земјава дадоа јасна осуда на насилството. Столтенберг при обраќањето го најави и состанокот на ниво на министри за надворешни работи на земите членки и партнери на НАТО кој треба да се случи неделава во Турција и рече дека таму ќе се разговара и за последните случувања во Кумановско. При тоа Столтенберг го изрази своето жалење за изгубените човечки животи и им изрази сочувство на семејствата на загинатите. Првиот човек на најголемата военополитичка организација на светот исто така посочи дека се радува што е избегната понатамошна ескалација на ситуацијата и ја пофали македонската полиција за успешното справување со терористичкиот напад на земјава, но за жал со загуби. Столтенберг меѓу другото рече дека очекува представниците на алијансата во Скопје да бидат информирани за секашната ситуација и како истата е решена на состанокот со македонските власти кој деновиве треба да се случи како дел од редовната комуникација. Една вести од светот. На 3500 жители се евакуирани, а најмалку две лица загинале откако силен тајфун го зафатил североисточниот дел на Филипините. Тајфунот Ноул го погодил крајбрежниот град Санта Ана во провинцијата Кагајан. Тајфунот се очекува дополнително да ослабне и да ги напушти Филипините во вторник наутро. Тајфунот Ноул ослабна откако во неделата го погодил крајбрежниот град Санта Ана во провинцијата Кагајан. Филипинските власти објавиле предупредување и совет за евакуација на луѓето од крајбрежните и планински села. Центарот на тајфунот изутринава се наоѓал на 65 километри североисточно од Баска, главниот град на најсеверната провинција Батанес. Ветерот достигнувал брзина и до 160 километри на час со удари на некои места од 195 километри на час, изјавил метеорологот Ацкара Аурелио. Според Аурелио се очекува тајфунот Ноул дополнително да ослабне поради силниот ветер и да ги напушти Филипините во вторник наутро. Две лица загинале од удар од струја во градот Апари во провинцијата Кагајан, а евакуирани се околу 3500 лица во провинциите Кагајан и Изабела, изјавил регионалниот директор на цивилната одбрана Нормата Лосик. Во областите зафатени од тајфунот во прекине се обраќаат на траекти, поради што речиси 5000 лица се блокирани. Дали младите архитекти кои изминатиов месец престојуваа во Струга може да го сменат менталитетот на граѓаните и одговорноста на општината за поубав, поеколошки и урбанистички среден град? Струга десетина години наназад се бори со урбанистичкиот хаос кој владее таму. Еден од проектите на младите ентузијасти беше изградбата на велосипедска патека, но и враќање на стариот дрвен мост во центарот на Струга. Со доаѓањето на младите архитекти во градот на поезијата од општина Струга се очекува да бидат реализирани дел од самите проекти кои беа предложени од овие млади лица кои со љубов ја работат оваа работа. Не само од еколошки аспект, туку и подигање на свеста и менталитетот на граѓаните, изградба на велосипедска патека во самото централно подрачје на Струга, а која ќе биде во должина од 15 км со минимална ширина од 1 метар и 20 см, е од големо значење за стружани. Од општината овој проект го оценуваат како реален и остварлив. Тоа го опфаќа прстенот на улицата Маркс Енгелц до улица Маршал Тито спојот и потоа Кејот Борис Кидрич и другата улица Пролетерски бригади. Значи, запазено е во километри изразено околу 15 километри внате во градот. Запазени се да се има пристап до јавните објекти како што училиштата, болницата. Струга, која е познат како град на поезијата и град кој лежи на две води, исто така е познат и како град на мостовите. Со остранувањето на дрвениот мост или познат како мостот на Нина, стружани останаа покуси во поврзувањето помеѓу двата дела на градот во централното подрачје. Иако имаше неколку идеи каков да биде новиот мост, сепак од општина Струга ќе направат напори да го вратат истиот мост со истите димензии и изглед. Во архивите и во историскиот архив нема никаква документација техничка од тогашниот мост. И ние се обративме до изработувачот кој во моментов е со седиште во Белград. Се надеваме дека ќе го добиеме тој проект, затоа што сакаме да го вратиме истиот мост што беше со сите детали кои што беа тогаш изградени, па да се врати автентичноста на стариот мост.
Неконтролираната градба во Струга изминативе десетина години придонесува и прекрасен и своевременно среден урбанистички град да се бори со урбаниот хаос кој владее денес во него. Со подигање на свеста кај граѓаните, но и поголемо чувство на одговорност на самата општина, Струга повторно може да блесне со својата препознатлива убавина која е надополнета со Охридското езеро, но и реката Црн Дрим. Во одвај за прозата и поезијата на Ленче Јурдеска Ристеска. Таа за многу кратко време има објавено неколку книги и вели дека си се пронашла во опишаниот збор. Ристеска е автори на песни за познати интерпретатори. Омраза на земјата царува, а некој со неа се радува. Бедата, немаштијата, поплавите, ветровите многу често не посетуваат, од сите страни поделени на партии, родата ја оставија, Бога го заборавија. Ова се дел од стиховите кои се напишани во книгата «Ехот на душата» од авторот Ленче Јордеска Ристеска. Книгата «Ехот на душата» се песни запишани наменски и вистинити кои се дел од секојдневните случувања. Додека незината втора книга е романот «Од срцето далеку, а од Бога високо». Потекнувам од село и сум горда на тоа. А црпам енергија најмногу од каде што сум среќна, а тоа е моето родно место. Токму затоа и песните ги посветувам на моето родно Требеништа. Секој дневието општо е тука фатено. Омразата, мржната, бедата, немаштијата, све е тука. Па жалбата, прво ми почна жалбата со македонски песни да пиша. А се наведен ден реков дали ме биват за ова и ова го напишав. А кои до сега ги имат прочитано, заблагодарни се, викаат некако поучна книга и многу лесна за едноставно да зачитари, кој ќе седниш да забориш, да станиш, дурне ја прочиташ, самата книга не ти дава да станиш. Ристеска е автори на песни опејани од многу естрадни уметници, како што се Петар Нечески, Славица Стевоска и Светозар Ставрески. Две вести од светот. Воен товарен авион се урнал кај Севиља веднаш по полетувањето, при што загинале сите што биле во авионот, пренесуваат светските агенции. На аеродром во Шпанија било пронајдено 8-годишно момче во куфер. Уривањето на авионот Airbus A400M го потврдил шпанскиот премиер Мариано Рахој. Изразуваме солидарност со жртвите и нивните семејства и искажуваме сочувство. Им стоиме на располагање, изјавил Рахој, кој кажал дека во авионот имало помеѓу 8 и 10 луѓе. Според извештаите, авионот се урнал на околу километар и пол од аеродромот Сан Пабло во Севиља, кој бил затворен по инцидентот. Воениот товарен авион Airbus A400M се уште бил во собственост на произведувачот Airbus, кој има свои производни погони за воени авиони во регионот Андалузија, каде авионите се тестираат пред да им бидат испорачани на купувачите. Шпанските власти поднесоа пријави против 19-годишната Фатима Еја, која патувала од Мароко во Шпанија поради тоа што на аеродромот незиното 8-годишно дете било пронајдено во незиниот куфер. Службениците на аеродромот приметиле дека таа се однесувала мошне вознемирено. Операторот забележал нешто чудно, а на снимките се покажало дека во куферот има човек, велат од полицијата. Откако розевиот куфер поминал под рентгенот, вработените забележале дека внатре има човечка силуета. Откако го отвориле куферот, внатре го нашле 8-годишното момче Абу, кој им рекол на властите дека е од брегот на слоновата коска. Вестите од спортот ги започнуваме со информацијата дека Светската пливачка федерација ФИНА го одреди датумот за одржување на Охридскиот пливачки маратон. Ова година стартот на оваа манифестација е закажан за 29 август. Во продолжение на спортските вести и деталите од двата синокешни натревари од НБА плейофот. Најголемата спортска манифестација во Македонија, Охридскиот пливачки маратон, оваа година е закажан за 29 август. Светската пливачка федерација ФИНА на својата веб страна го објави распоредот на годинешните маратони, на кои најдобрите пливачи ќе се борат за титулата во маратонско пливање. Покрај Охридскиот, кој е предпоследен на календарот, уште си маратоните во Аргентина, Обединените Арапски Емирати, Мексико, Унгарија, Португалија, Канада и Италија. Предвидено и оваа година на стартот на 30 км долгата патека Климе Савино Светинаум до Охридското пристаниште да се појават
бараат најдобрите светски пливачи како во машка, така и во женска конкуренција. Инаку, како за подсетување, ланската година во машка конкуренција победник беше белгијецот Брајан Рикеман, кој во завршницата беше подобар од македонскиот пливач Евгений Попацев, додека во женска конкуренција триумфираше Силвана Рибарова од Чешка. Охридскиот пливачки маратон, кој воедно и дел од светската Гран При серија, е под покровителство на претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, своја улога во организацијата има и општина Охрид. Ноќта помеѓу неделата и понеделникот се одиграа два надпревари во НБА плейоф лигата. Кошаркарите на Кливленд синоќа го победија тимот на Чикаго на гости со 86-84, а како клучни за крајниот резултат се покажаа поените на Лебон Джеймс во финишот од надпреварот. Токму Джеймс беше предводник на Кливленд со реализирани 25 поени, 14 скокови и 8 асистенции. Во редовите на Чикаго, Дерек Роуз имаше 31 поен и 4 асистенции. Моменталниот резултат во победа е 2-2. Серијата сега се сели во Кливленд, а шестиот надпревар ќе биде одигран во Чикаго. На западот Лос Анджелес Клиперс се начекор од историскиот пласман во конференцијското финале, откако во четвртиот меч го декласира Хјустон со 128-95. Деандре Джордан со 26 поени и 17 скокови, односно Блейк Грифин со 21 поен беа најефикасни кај Клиперси, додека во тимот на Хјустон најпрецизен беше Джеймс Харден со 21 поен, кој поради втората техничка грешка беше исклучен на почетокот од последната четвртина и не го заврши мечот. Следниот надпревар се игра во вторник, а Клиперси со евентуална победа ќе го елиминираат Хјустон и за прв пат во историјата на клубот ќе се изборат за местото во финалето на Западната конференција. Времето во Македонија ќе биде променливо облачно и посвежо, со повремен локален дожд со послаб интензитет. Ќе дува умерен, на места засилен северен ветер, особено долж по Вардаријата, што ќе придонесе дневните температури да опаднат за околу 5 степени и ќе се движат во интервалот од 14 до 21 степен, а утринските од 7 до 13 степени. Од утре се очекува стабилно и суво време со пораст на дневната температура. На О2 телевизија следува метео. Почитувани, на телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на оваа фреквенција. Пријатно попладне со програмата на телевизија О2.